Еве, јас сум Верка Угриновска, имам 71 година и кај доктор Мито дојдов по потребата што имам многу нисок шеќер. Во почетокот шеќерот ми беше 17,8 и скриениот 13,6. После три месеци, значи првиот месец падна на 10, па после тоа на 8,4 и сега е на 7,8. Исхраната ја практикувам по препорака на докторот и мислам дека таа ми одговара, така да сум премногу задоволна од терапијата која ми ја препиша и начинот на кој треба да се однесувам и практично тоа е промена на животот, да кажеме, животниот стил. Јас сум пак сита, никогаш не сум гладна. Значи, секој месец намалувам негде по 3,5 кила, 10 килограми имам намалено за три месеци. Вчера. Тоа е за мене голем успех, мислам, со оглед на годините. Пешачам, добро, секој ден јас одам и се движам, се симињам по скали, па одам до пазар, пак е половина час за движење, плюс дома вежбам на една справа, која што не ме замара, ама ми ги раздвижува сите зглобови и после тоа се чувствувам убаво и убаво спијам. Јас кога ве гледав на телевизија, уште пред година-две, така се размислував да дојдам, ама ете така не се решив да дојдам. Кога ја видов висината на шеќерот, крвната слика, ме уплаши и дојдов. И кога дојдов, прво со вашите совети, јас ви кажав во почетокот дека навистина многу верувам и вашиот пристап и имав верба во вас, некако се што ми рековте, ја тоа го прифатив и го применувам. Значи, начинот и пристапот на кој работите со пациентите, можам да кажам дека е перфектен и да ве пофалам. Но браво големо да кажам за вас, доктор.